Охрид важи за град каде што шетаат луѓето со највитка линија. Верувам дека во тоа им помага и најдобриот јогурт на планетата, а тоа е Баланс Плюс, кој што, нели, ви го балансира вашиот дигестивен систем и метаболизмот, ви го прави да ви биде баш онаков каков што треба да ви биде природно. Нели, има активна бактерија во него, но јас нема да должам, ќе одам сега да ги прашам тука барем или ти туристите и жителите на Охрид, дали го конзумираат овој јогурт и дали им се допаѓа. Затоа, ајде со мене, дојдиме. Запознаени ли сте со јогуртот Баланс Плюс? Да. Да, дали го конзумирате? Редовно пиеме секој ден. Ти помага ли за варењето на храната, за метаболизмот? Се осеќаш ли подобро? Да. Секој ден сме се подобри. Се подобри и подобри. Подобри. Се гледа и по вас. Здраво. Дали пиеш Баланс Плюс јогурт? Да, го пијам, многу добар е, многу ми се свиѓа. Го обожавам баш. И она го пие и сите ги сакаме. И ти ли го пиеш? Да, го пијам. Го сака. Гледате ли? Лиле, моја драга пријателка, која што мислам дека редовно конзумира Баланс Плюс. Точно ли е, Лиле? Да, го користам, си го пијам, да. Ти помага ли за варењето, за метаболизмот? Сеа, валјда помага, не знам, вкусен ми е, го пијам. Да, како одите, се пожени? Пожени. Мора малце. Пите јогурт и ќе ве бидни со жените, бе. Да сте живи, здрави, фала многу. Јас во овој случај заедно со Бимил ќе ви поклонам по еден јогурт Баланс Плюс за и понатаму да изгледате вака убаво како што изгледате и сега. Помага за добрата и убава линија. По твојата добра линија можам да кажам дека дефинитивно и помага. А сега ќе си одам јас со Лили, со Антонио, а вие останете со нас. Чао. Yeah, she's a promise.